Sucama je legitimno vo секоја изборна програма на секоја политичка партија здравството да го има приоритетот со оглед на тоа што ја опфаќа целокупната популација. Меѓутоа, корените промени не се случија со оглед на тоа што и ден денешен има недостиг на термини, односно термини само за да пациентот плати од собствениот џеб, а не и за да му се изврши интервенција. Постојано мора да се бараат врски.